почитувани медиуми, почитувани сограѓани. Од вчерашната седница на влада, согласно препораките на Комисијата за заразни болести, беа донесени одлуки со цел брза и ефикасна реакција за спречување на ширењето на коронавирусот. Имено, почнувајќи од четврток, 4 јуни, од 21 часот, до понеделник, 8 јуни, до 5 часот, се воведува целосна забрана на движењето на сите граѓани во Скопје, Куманово, Липково, Штип, Тетово, како и Боговиње, Брвеница, Теарце, Желино и Јагуновце. Во сите останати градови, вклучувајќи го и Кавадарци, се забранува движење на сите граѓани од четврток, 4 јуни, од 21 часот до петок, 5 јуни, до 5 часот наутро. А додека во петок, сабота и недела забраната започнува од 16 часот и трае до следниот ден до 5 часот наутро. Петок, 5 јуни, е неработен ден за сите граѓани. Во периодот од четврток, 4 јуни, од 21 часот до понеделник, 8 јуни, до 5 часот, се забранува посета на гробиштата на територијата на цела држава, освен во случај на погреби, а со цел да нема групирање и дополнително зголемување на можноста да се заразиме од вирусот. Вирусот е присутен и опасен. Само со доследно и одговорно почитување на мерките ќе успееме. Имавме одлични резултати. Здравствениот систем е подготвен и понатаму да се справува со предизвикот. Имаме целосно стабилна општини. Една од нив е секако и општина Кавадарци, во која здравствените институции, како и совесноста на граѓаните, претставуваат светол пример за успешната борба со вирусот до сега. Меѓутоа, важно е да и во наредниот период кој следи да ги почитуваме сите мерки во целост. Секој од нас мора да носи маска, да држи дистанца од 2 метри и секако да не се групираме. Овој викенд сите да останеме дома со своите семејства. Издржавме и потешки моменти, заедно ќе го поминеме и овој. Голема поддршка до сите здравствени работници кои се во првата линија на фронтот, како и до сите граѓани кои ги почитуваат мерките. Сега е потребно единство и дисциплина од секој нас. Ќе успееме. Инел го носи најбрзиот оптички интернет до вашиот дом.